Во завршна фаза е проектот за уредување на тротоарските површини во центарот на општина Карбинци, како и обезбедување на дополнителни паркинг места. Како што истакна градоначалникот Виктор Паунов, се работи на проекти кои се по барање на жителите од ова населено место, со цел поголема безбедност и сигурност за пешаците, пред се за учениците. Ова е уште еден проект кој што го реализираме за потребите на граѓаните, тротоарски површини и обезбедување на нови паркинг места или паркинг простори токму во центарот на општина Карбинци и на влезот на самото село Карбинци. Со овој проект ја обезбедуваме дополнително сигурноста и ја подигнуваме безбедноста на минувачите, на граѓаните кои што движат на овој потек. Се работи за пред се и за ученици кои што минуваат од селото Карбинци до самото основно училиште овдека во Карбинци и навистина беше важен еден ваков проект. Станува збор за уредување на тротоари со вкупна површина од 1550 метри квадратни. Се очекува деновиве целосно овој проект да биде завршен. Се работи за проект кој што е со површина, односно партерни површини или бекатон тротоарски површини со вкупна ширина, односно површина 1550 метри квадратни и еве денес и овие денови конечно завршува целокупната изградба на овој потек и очекувам дека еве граѓаните ќе имаат дополнителна можност за да го почувствуваат и безбедноста, но и урбаниот лик на нашето населено место Карбинци. Освен уредување на тротоарските површини, обезбедување на паркинг места во Карбинци, се работи во неколку други населени места, со цел подобрување на условите за живот во самата општина.